Почитувани, протестите на вработените во Министерството за финансии и притисокот на претеничката група на ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за обнова на Македонија вродија со плод. Владеачкото мнозинство се откажа од налудничавата идеја само вработените од еден сектор во Министерството за финансии да добијат покачување од 30% на платата. По бурните реакции, парламентарното мнозинство прифати сите вработени во Министерството за финансии да добиваат повисоки плати. Жалиме што министерот ги повлече решенијата за повисоки плати на вработените во изминатиот месец исплати плати под законски предвидените. Законот за буџети е резултат на консензуален договор помеѓу сите парламентарни партии и многу добро знаеме дека заложбите на сите инволвирани беа за повисоки плати за овие дефицитарни кадри. Бројот на вработени кои што заминуваат од Министерството за финансии е алармантен. Во приватниот сектор, поточно во секторот за финансии и дејности на осигурување, просечната месечна плата е од околу 50.000 денари, речи си двојно повеќе од таа што ја добиваат вработените во Министерството во моментот. Почитувани, сепак, со вчерашната верзија на автентично толкување, власта ќе ги исклучи вработените во органите во состав на Министерството за финансии, тоест вработените во управата за имотноправни работи и административните службеници во другите институции. Заради ова, ние како пратеничка група ќе поднесеме амандман на ваквото толкување со кој ќе бараме и овие вработени да бидат опфатени со покачување за да не бидат дискриминирани во однос на своите колеги. Ви благодарам. Дали имаме некакви прашања? ВМРО-ДПМНЕ е секогаш отворено за да учествува и во работни групи. Сме учествувале во работни групи и во минатото, а веќе долг период повикуваме за измена на изборниот закон и кога станува збор за една изборна единица. Се разбира дека доколку постои расположение, ќе разговараат нашите тимови и ќе се формираат одредени групи, односно ова е сериозна тема за која што треба да добиеме и конкретен предлог кој што ќе го разгледаме и се разбира ќе се произнесеме понатаму. Ви благодарам.